Акумулацијата Калиманци во април и мај го надополнува она што не можеше во текот на зимата. Врнежите ја подобруваат состојбата, потврдуваат надлежните. Моментално имаме околу 113 милиона. Значи, наш 6 сантима на прелив. Значи, состојба е одлично. Сега ќе ја изпуштаме малку преку централата, тука за производство на струја. Ово според директорот на Калиманци Благој Богатинов значи дека со добар план и економично користење на водата, земјоделците треба да немаат грижа за наводнување. Да, по план работиме. Сега домаќинските скаколани што беше лани не на 35 милиона и успеавме да зачуваме. Пошто не знаеме летниот период како е таа количина на вода, може и нема да биде доволно ако продолжиме. Имаме вода сега и без контрола да се троши. Значи имаме план, комплетен и со Свети Николе мораме да мислиме и да ни се делиме водата. Во хидросистемот Злитовица, кој со вода за пиење снабдува три општини, состојбата е добра, а врнежите ја прават уште постабилна. Имаме доволна количина за водоснабдување на сите три општини, кој што очекуваме во ова година да се приклучи на Карвинци, на системот за водоснабдување на јаното пиете и хидросистем Злитовица. И ако со добар план за менеджирање има поставено доволно простор за прифаќање на пролетните дождови, но сите знаете од временските прогнози кои се во одминатите два месеца, веќе либраната ни на прелив и веќе имаме истек од неја 4 литра во секунда во река Злитовица. Најголем потрошувач на Злитовица е Штип со потрошувачка од 118 литри вода во секунда. Потем следат Пробиштип со 40 и Свети Николе со 30 литри во просек. Во перспектива се очекува приклучување на општините Карвинци и Лозово.